Ево уште еднашка да повторам, апсолутно го осудувам ксенофобичното и националистичко скандирање на неколкумина кои што не наидоа на поддршка од страна ниту еден од присутните во салата. Ја на овие навивачите би сакал да им порачам сега дека сте шитнати. Кој ви викал тоа да скандирате затоа што така ќе сте му помогнале за рейтингот, не знам. Ама знам дека оној, како се викаше државниот секретар од МВР? Не, Сашо Петрушевски. Ќе ве продаде. Тој што ви се јавуваше да викате, да демантирате кај нас, иако знам дека истакнати членови, ветерани на Кумани пишува: „Брат, под притисок сме, има и не разбираш како ни е“, сега ќе ве продаде. Сега сите што сте скандирали, сите што сте на сликите што ги шеруваа, сега сите ќе бидете гонети. Од истиот Христијан Мицковски и од истиот Сашо Петрушевски или како се викаше. И сега тие што ве терале, абе види, дај малце појако да кренеме атмосфера, знаеш, премиерот е тука, него му сега избори се, треба да кренеме малце македонски ова. Сега овака. Сега државниот секретар ќе биде тој кој што ќе ве идентификува. Тој беше, тој беше, тој беше, тој беше, тој беше. И немој во ниеден случај да мислите дека кога ќе ви се јави ќе ви рече: „Брат, не е до мене, ја гледам да ве заштитам.“ Бидете сигурни дека ве лаже. Зашто он да сака да ве заштити, као државен секретар се јавува и вика: „Прекини ја постапката. Тука завршувам.“ Може со еден телефон прекини постапката, тере. А ваму ќе лажат, ама во тек е истрагата, ова, она, и ќе се заборави тоа за 5 дена, 10 и тоа е тоа. Не, ќе ве шитнат сите до еден.